Се намалува интересот за дарување на крв. Речиси сите општински организации на Црвениот крст се со намалена реализација на плановите за собирање на крвни единици. Конкретно во Кочани планот за крводарување е реализиран со 84 проценти. Лани истиот беше 87 проценти, што само по себе зборува за еден надолен тренд за дарување на крв. Ваквата состојба е резултат делумно на нецелосното спроведување на бенефитите кои крводарителите треба да ги имаат во делот на здравствената заштита, но во добар дел е и последица на стареењето на населението. Токму и поради ова, Кочанскиот Црвен крст се обидува да ги анимира младите за дарување на крв. Главната цел е всушност да се регрутираат млади крводарители, значи со тоа всушност, мислам, на тој начин што, нели, тие ќе ги заменат и ќе влезат во самото семејство на крводарители. Значи спроведуваме крводарителски акции во девете средни училишта два пати годишно, а претходно се спроведуваат мотивациски сесии за самите ученици каде што се информираат за благодетите на крводарителството и, нели, всушност се поттикнуваат и охрабруваат во иднина да станат крводарители. Кочани има нешто над 1000 регистрирани крводарители. Најголемиот дел од нив се лица постари од 50 години. Најголемиот дел од нив се веќе по неколку пати има дарувано крв и побројни, меѓутоа имаме и луѓе кои што се вклучени дали директно или индиректно во однос на она што значи мотивирање во крводарувањето. Инаку, за крводарителите кои дале над 60 или повеќе пати крв, беше организиран прием кај кочанскиот градоначалник.